Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, додека СДСМ ги покачува пензиите, ги почитува и се грижи за повозрастите граѓани, кандидатката на ДПМН е Гордана Силјановска, ги навредува пензионерите, споредувајќи ги со Мапет Шоу. Ваков однос кон пензионерите е несоодветен и непримерен. Крајно неодговорен за политичар, пратеник или кандидат за председател на државата. Пензионерите не заслужуваат да бидат омаловажувани и Силјановска треба да им се извини. Гледаме дека ДПМН не може да донесе никаква промена. Кандидатката на опозицијата за председателка, Гордана Силјановска Давкова, се претвори во уште едно лице на ДПМН. На граѓаните не им е потребен председател кој ќе биде продолжена рака на Белата палата, нов партиски послушник, не им треба реприза на Иванов. На граѓаните не им треба уште една катастрофа по примерот на Скопје. Младите немаат уште една деценија да изгубат во изолација, враќање назад, да чекаат заглавени во подрумите на минатото. Граѓаните и пензионерите знаат што е најдобро за нив и за Македонија. Затоа ќе кажат не на политиките на ДПМН за изолација, враќање назад, откажување и наведнување глава. Нема откажување од еднината. На престојните избори, граѓаните ќе кажат да за европска еднина и надеж која обезбедува поголеми плати и пензии и достоинствен живот. Ви благодарам и повелете со прашање.